и годинава за роденденот наместо да прима, Телекабел дава подароци. Годинава дарежливиот Телекабел беа кон Струмичката и Штипската болница. Донацијата се состои од 38 LED телевизори кои се наместени во сите болнички соби со бесплатна кабелска телевизија и интернет во сите простории во наредните 5 години. Исто така донировме и два телевизори во центарот за деца со посебни потреби од Струмица. Друга донација што доделивме е во Штип, каде што проявивме дневната болница во интерното одделение и компјутер и лаптоп за децата со посебни потреби од Штип. На овој начин, освен што ја потврдија својата обштествена одговорност, од Телекабел инвестираа и во подобрување на условите во болниците. Оваа донација во нашата болница е добре дојдена, бидејќи се вклопува во целокупната реконструкција на болницата и адаптација на болничките простории, се со цел да се подобрат условите за работа, условите за престој и да се направи попријатен амбиент, што би значело малку да ги минимализираме или да ги отстраниме негативните мисли на нашите пациенти. Голем проблем е решен и во Штипската клиничка болница. Овие средства беа наменети за адаптирање на просторија за дневна болница, кај што ќе се лекуваат пациенти кои ќе доаѓаат за терапија и во домашни услови ќе се враќаат. Тоа е решение на проблемот со место за сместување на ова одделение. Телекабел годинава слави 17 години постоење, а континуирано 8 години поред е меѓу 200-те најуспешни компании во државата.